Dobrodošli na Univerzitetot American College Skopje. Univerzitet koji što po mnogo nešto je različan od svih drugih koji što postoje u Republika Makedonija. Zašto? Moderni od koncept univerziteti podrazbira univerziteti od tako naređena treta generacija. Kada nastavata v oglavnom se odviva na angleski jazik, kada postoji silna interakcija so delovnata zajednica i so opštevstvoto vo koje živejeme i kada što delo od nastavniot kadar, no i delo studentite se od internacionalnata zajednica. Токму таков универзитет е American College. Значи, дел од наставниците кои што се вредовни во наставата, исто како и на постдипломските студии, се од Соединетите држави, Италија, Швајцарија, Германија, Грција, Бугарија и други земји во окружувањето. Истовремено, веќе 10% од студентското тело на универзитетот го сочинуваат студенти од други држави, освен Република Македонија. Зошто сите тие го одбрали универзитетот American College? Поради тоа што тука го комбинираме најдоброто од европскиот систем, согласно Болонската декларација и американските стандарди на образованието. Покрај меѓународните и домашните предавачи се луѓе со огромно професионално искуство. Се разбира и со стекната академски степен на доктор на науки, меѓутоа комбинацијата од академскиот дух, практичното искуство, соработката со деловната заедница и пред се меѓународниот профил на универзитетот ни дава компетитивна предност и единствена можност која што можете да добиете само на Универзитетот American College Skopje.